Добро вечер од салата Македонски бранители во Берово, каде што се одигрува натпреварот за третото место на Работничките спортски игри во мал фудбал помеѓу екипите на приватни фирми и образование. Моментално сме во второто полувреме, до крајот има уште 4 минути и резултатот моментално е 3 спрема 2 за екипата на образование. Интересен натпревар, цврст натпревар. Навистина екипата на приватни фирми се покажа во добро светло. Еве, сега направен е фаул од страна на екипата на образование. Се надеваме дека сѐ ќе биде добро, а потоа ни следува големото финале помеѓу екипите на ДИК Фагус и Армијата на Република Македонија. Салата е преполна, како што можете да видите, до последно место. Ова е последната вечер, поточно последниот ден од Работничките спортски игри и со тоа ја заокружуваме 2024 година и можеме да кажеме дека успешно беа реализирани и организирани овие спортски работнички игри, како и претходните години. Тука се, еве, се спремаат и екипите на АРМ и Фагус. Еве го тука Марио, ќе ни каже ли нешто Марио? Еве. Нема што да ви кажа. Ќе видиме са на теренот, ќе покажеме и двете екипи што ќе направиме. Спремни ли сте за овој натпревар? Спремни сме, да. И се очекува тешка игра. Добро, добро. Груба. Еве го Марио, инаку тој е стрелец, трет по ред со најмногу постигнати голови. Тука се спремни. И сѐ ќе биде добро, уште 3 минути до крајот на овој натпревар. Можете да видите дека посетеноста е до последно место, дури има луѓе кои што стојат и гледаат. Виктор е тука со нас. Виктор, здраво, Виктор. Виктор, да те прашаме нешто, еве, што очекуваш од финалето, дали ќе биде тешко, одите ли на победа? Секоја екипа оди на победа. Така и ние. Надеваме се ќе има ферплеј игра и од двете екипи, да биде забавно. Прво да се вардиме, да не се убиеме. Тоа е така. Што мислите за тимот на АРМ, дали е силен, дали е? Па, штом се во финалето, сигурно се силни. Сигурно се добра екипа. Ви посакуваме сѐ најдобро. Еве, како што можевте да слушнете, спремни се и двете екипи кои што ќе се сретнат во финалето и да видиме сега. Одлична, одлична можност за екипата на приватни фирми, но на крајот сепак корнер. И да се надополниме, и двете екипи на АРМ и на ДИК Фагус се спремни за во финалето кое што ќе биде, како што најавуваат, пеколно, пеколно финале ќе биде ова. И да видиме сега. Само аут за екипата на приватни фирми во последните неколку минути. Вршат притисок и да видиме Ужески. Одличен шут на Ужески, но над голот. Тимот на приватни фирми навистина е изненадување на овие работнички спортски игри, кој што се пласираше во четвртфиналето и на пенали од претходниот пат ги исфрли тимот на Малешевски Еснаф и во една одлична игра и возбудливо изведување на пенали. Сега еве губат со 3 спрема 2 и постигнува гол Пилов. Постигнува. Тоа е крај. Тоа е крај за надежите на приватни фирми. И најверојатно, еве, имаме уште 30-тина секунди, екипата на образование ќе го освои третото место на овие спортски работнички игри. Сите надежи се изгубени. И еве, уште еднаш и да видиме што ќе се случи сега. Уште еден гол, уште еден гол. 5 спрема 2 за тимот на Образование, кој навистина се покажаа на овие спортски работнички игри како квалитетен тим и еден од кандидатите за освојување на едно од трите места. И навистина е така. И навистина е така. Им честитаме на момците од Образование, кои што го освојуваат третото место. А сега за кратко ни следува финалето на овие работнички игри помеѓу екипите на ДИК Фагус и Армијата на Република Македонија. Останете овде, дојдете, ако има место ќе седнете, ако не, не, мислам дека нема. Еве, видете, цело Берово и Малешевија е тука, па ќе се слушнеме подоцна. Немам коментар. Имаш ли, имаш ли? Ајде. Ако искаш малку, може. Задоволни се сите од прикажаното и ве поздравуваме.